Јас сум Маја Сотировска, кандидат за советник на Општина Центар. Се работи за граѓанска иницијатива која пред се ќе се бори против организираниот криминал, кој што е навлезен за сите овие 30 години во сите пори на општеството, буквално. Со удар пред се на урбаната мафија, која што дивее низ градот на секој чекор и никој не ја сопира. Ќе бараме ревизија на сите договори и на сите дозволи за градење, ревизија на актуелниот градоначалник на Општина Центар, на работата и на град Скопје. Значи, во овој град се случува буквално едно лудило што се однесува до урбанизацијата. Тие планови урбанистички ГУП и ДУП се пред се криминални и мора да претрпат промена. За тоа ќе се залагаме.